Македонската економија ја испраќа 2016 година со рекордно ниска невработеност. Во третиот квартал од годинава, Државниот завод за статистика пресмета дека стапката на невработеност се спуштила на 23,4 одсто, што е за 2,1 процентен поен пониско во однос на истиот период од минатата година. Според официјалната статистика, во Македонија има близу 950.000 работоспособни граѓани. Од нив вработени се скоро 728.000, а како невработени се водат околу 222.000 лица. За 365 дена статистиката вели дека работно место си нашле близу 16.000 граѓани. Во 93-та година стапката на невработеност била 27,7 одсто, за да следната година достигне до 30 проценти. Во наредните три години состојбата дополнително се влошува и невработеноста се искачува до 38 проценти. Рекордот е регистриран во 2005 година, кога стапката на невработени во Македонија се искачила на 38,7 проценти. По 2006-та почнува стабилизацијата на македонската економија, а стапката се спушта под 30 одсто дури во 2013 година. Оттогаш политиките на отварање на нови работни места го раздвижуваат македонскиот пазар на труд и Македонија од година во година бележи намалување на бројот на невработени за околу 2 процентни поени годишно. Според официјалната статистика, во последните 10 години се отвориле околу 160.000 нови работни места. Дополнително, во Агенцијата за вработување слободни се близу 8.000 работни места, кои чекаат работници од секаков профил.